сите нека творат, да се твори во духот на она што ќе го расположи народот и публиката. Salaadiin badiso, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ciidamada ammaankana lala shaqeeyo, saxaafadduna sida wacan ay u tabinayso, malaayiin qof baa daawanaysa, waa ciyaar kalaasika, malaayiin qof baa daawanaysa, waa ciyaar kalaasika. Во Македонија. Фатил дедо Пичица горе на Галичица. Ја однел на Јабланица, ја најал со гибаница. За стебло на кораб ја врзал со чорап, а кога ја однел на шара, ја напраел попара. Штом дедо боцна путена шара, тргна веднаш кон Солунска глава, да наостри долга ашима здрава, на девица росна да ја го клава. Па на Вардарот слезе спотнат и стресен, виде момиче со струг тесен. Ја истресе дедо од гашт и сета, кон Голак летна да вјане селанка клета. Но попат скршна до славното Нидже, да сретне кршно моме Хатидже. Дедо работел овој меѓу овој релаксирање меѓуетнички односи, толеранција. Да видиме што се случило со Хатидже. Хатидже пишти, моли и гребе: „Остај ме, дедо, да дојдам на себе.“ Па дедо ја смени со висока слаба крај студен поток на планината Баба. Зеде дедо двоглед во рака, да најде дунде што му се сака. На Беласица ја сретна оно јоко, смежурана, грда и со едно око. „Море, дедо, рече јоко, жена бев на Ленон Џон, ако ми го клаваш, клај ми го без кондом.“ В колиба стара, негде на бистра, клечи моме, се моли на Христа. На врата дедо три пати тропна, таа го пушти, тој и го опна. Пискотници се слушна од Галичник до Река, над Велестово Стојна деда го чека. „Стојне ле, Стојне, по тебе горам, слечи гашти за да те орам.“ Појде дедо и на Битолско бајро, циганчица јадра си го виде ајро, ја крена дедо со сета сила, од кревањето тешко го фати кила, искилавен сиот зеде да кочи и ташаци да лади во пелистерски очи.